Хај, дечки, правам влог моментално, немам појма што правам, сите ме гледаат овде на плоштад, али? Мојот именјак, Александар. А моментално ја чекам Изабела, пошто планиравме да се видиме. Ја, ова ми е као бизнис трип, пошто имам обврски овде. Знам дека нон-стоп сум во Скопје и не знам колку е добар звукот, пошто надвор сум и yeah. Се надам дека ќе ви се допадне видеото, I guess. Уживајте во влогот. И лошо е светлото, иу. Скопје ми е толку убаво место, луѓе, пошто, не знам, предобри градби има и као многу ретко сум овде и се трудам да го ценам секој можен момент што го имам овде, пошто ретко доаѓам и знам дека нон-стоп сум во Скопје и сакам да вреди. Не знам дали ви напоменав, али овде ќе сум два дена. Така што ќе видиме како ќе иде сето тоа. Се надам дека ќе си поминам супер, така да. Јеј! Ме гледаат луѓе како снимам. Здраво, дечки! Јас моментално доцнам, али сакам вака на кратко да ви објаснам што правам во овој влог, пошто не знам ни јас што правам, али генерално идејата ми е да ви снимам као нешто, еден бизнис ден, ио, звучи глупаво. Еден ден со мене, али као обврски, зафатен ден. Извинете ако слушате нешто во позадина, али во веце сум, само што се истуширав, моментално идам во Europe House, затоа што имам евент. Сега каде сум, доцнам, али ќе се слушнеме подоцна и ќе ви покажам целиот тој евент и како сѐ ќе се дешава. Едва чекам, се надам дека ќе ви се допадне овој влог. Пошто многу често да ви снимам на YouTube. Тоа беше лага. Ова видео го едитирам после неколку месеци. Сори. Не сум активен на YouTube, заборавив за YouTube, не ми се лутете. Јас тргнав. Моментално идам на кај Europe House. Немам појма кај тоа, не се снаоѓам на мапи, така да. Јеј. Пикник. Јеј. Hello, само што се спремив за спиење. Моментално е 12 часот, 12 и пол, мислам. Ќе легнам да спијам. Малку е доцна, али треба да станам во 4 и пол, пошто утре имам шутинг. Имам видео шутинг, не знам дали ќе се прават слики, само мислам дека шутинг. И требам рано наутро да станам. Не знам дали ќе можам да станам. Немам спиено, имам спиено само 3 часа, сега ќе спием само 4. Ќе умрам. Нема веза. Ќе идам да спијам сега, така да ќе станам утре, ќе ви снимам, ако можам, пошто утрово, мислам, утре ќе се брзам, за да можам да достигнам сѐ. Али имавме пред малку пикник со блиски пријатели и навистина помина прекрасно, така да баш ми требаше тоа малку да се опуштам. Али, без разлика на сето тоа, се гледаме утре. Бај! Добро утро. Идам под душ. Тргаме. Моментално надвор е буквално разденето, часот е 5:15, 5:14, мислам. Така да мора да идам, се брзам, малку каснам, али идеме. Еве го аутфитот. Ништо посебно. Бај! Ај, мам, те за фокче. И ти снимаш. Бираш контент и за TikTok и за YouTube. Да. Јас сериозно си ја сватив работата ти ако Ги снимаме. Јеј. Ај као мало клипче да направам така како возиме. Идеме јако. Многу јако. Студено? Многу студено. Цркнавме. Цркнавме. Ние завршивме со првата сцена. Валјда не се слуша добро, пошто дува. Малку ни е студено, малку повеќе. Али супер е сега за сега. Коњи. Коњи. Мислам, ти не си коњ, уживај. Не ме дружат мене. Завршивме. Јеј. Јеј, изморени сме многу. Како се чувствувате вие? Изморено. Изморени, да. Многу ќе се спие денес. Да. Многу. Чао. Учествувај во големата наградна игра „Една аргета, една планета“ и освој супер кул автомобил. Купи кој било две паштети од 95 грама и бројот на фискалната сметка, датумот и времето, испрати ги на 147547. Освој нов автомобил или една од другите вредни награди. Аргета, добрата страна на лебот.